За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите печен зеленчук со чадено месо и печеница. Главицата кромид ја сечкаме на покрупни парчиња. Морковите ги сечкаме на коси кругови. Макдоносот покрупно го сечкаме. Пиперката ја сечкаме на покрупни парчиња. Компирите ги сечкаме на четвртинки. Потоа чаденото месо го сечкаме на догнавести парчиња. И печеницата ја сечкаме на сличен начин. Во тенџере со завриена вода на огање ставаме коцката да се вари супа. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло за јадење. Во садот ги ставаме парчињата кромид. Ги додаваме парчињата компири. Потоа ја додаваме исечканата пиперка. И шампињоните ги додаваме во садот. Ги додаваме круговите моркови. Потоа ги додаваме и парчињата печеница. И исечканото чадено месо го додаваме во садот. На крајот го додаваме исечканиот макдонос. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме мешаниот зачин. Потоа го додаваме ориганото. Мешаме со лажица. Во садот ја налеваме супата од коцка. Сирењето го сечкаме на парчиња. Го додаваме во садот. Попрскуваме масло за јадење. Садот го ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Во длабока чинија ги кршиме јајцата. Ги матиме со жица за матење. Ја додаваме киселата павлака. Мешаме со жицата додека јајцата и павлаката не се соединат. На крупната страна од рендето го рендаме кашкавалот. Содржината во садот ја преливаме со мешавината од јајца и павлака. Го нанесуваме ренданиот кашкавал. Садот го враќаме во рерна. Печеме уште 10 минути на температура од 180 степени. Од печениот зеленчук со чадено месо и печеница ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со тенки кругови краставица. Декорацијата ја завршуваме со полукругови црвена пиперка. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!